Космополитскиот блесок на Големото јаболко деновиве доживеа восхитувачки гламур со автосаемот во Њу Йорк. Најновите остварувања од светот на четири тркала и премиерите на главните ѕвезди автомобилите под бројните рефлектори и овој пат го потврдија допирот на благородност. Од 6 до 15 април, најстариот северноамерикански салон за автомобили, New York Motor Show, ги отвори своите порти за посетителите. Колегите од Lexus се представија со ES 300 H хибрид, а веднаш до него со снежно-белиот хибриден кросовер Lexus RX F Sport. Американската Muscle икона Viper го представи моделот за 2013 со ознака SRT. Историја и иднина на еден штанд, класиката на Chevrolet, моделот Impala и крај неа новата Impala. Веднаш до нив е новата генерација на Chevrolet Spark. Legacy и Outback беа во позадината на штандот на Subaru, каде што централно место е доделено на XV, што во САД е наречен XV Crosstrek. Volkswagen на бината изложи два дизел модела, Буба TDI и Volkswagen Ultra Concept. Scion го одбележа салонот со FRX спортист со заден погон, 2,0 литарски мотор со четири цилиндри и 200 коњски сили, дело на копродукцијата помеѓу Toyota и Subaru. Ford се представи со новиот Fusion во титаниум варијанта и EcoBoost, мотор и погон на сите тркала. Mazda, како и во Женева, го представи Такери, новата шеска. Мини во минатата година имаше настап на бина со големата рок група Kiss, а во Големото јаболко се представи со Мини Јахтмен. Не е априлска шега. Со XC60 плагин хибрид, компанијата Volvo го представи кросоверот од иднината, што од 0 до 100 километри на час со електричен здив забрзува за помалку од 6 секунди. BMW на американците им го представи Grand Coupe 6 и новиот X7. Веднаш од спротива е Land Rover со Defender 100 и кабрио изведбата на Evoque. Honda Crosstour Concept е дотерана верзија на изведбата што во Големото јаболко се појави 2009 година, а тука и новиот CRV.